А знаеш да ги правиш ти, дедо Мишко? Това не е тоже така. Я не разбирам много да... Не, не. Па ще биде тебе да... така. Да завършиш. Майстор. За Милина е. Остриме. Ай, поле и са тука вода. Ай. Дека речеш? Ай, да измием. Айде. Опа-па. Нещо да вързем и някои дубици. Колче, това е много. Опа! И... Айде, майка. Пак уместо. Сам съм го направил. Па помагаше ми и син. И син ми помагаше и заедно с него напреиме. Ово ни най-више служеше за кога оризите ги правиме, за чалтиците, за равнение на место, за стоварање, за утовар. Лесно, иначе требаше се со лопата, а така на брзина да се работи. Не ми умета за неят нещо, що не го пида. Що видам, мора да направя. То е към мене. Обовезно. Старост. Кога бе млад, дей да свири. А не са кога нечат пръстите вече. Кога бе млад, кога свирех, било на кемене, било на гайда или на тамбура, ја свирам, а жената беше тога и мома, млада, она игра. Простите, одат под такова, да не дете да се свива. Thank you.
zovemo. A, i na tebe, bravo. Ja, Veljko. Pa, stari ga. Došli sme ke tebe. Lako, dobro došli. Hvala da. Da napravime uvu. Hvala da. E, pa zdrav i živ će dojeme. Hvala da. Pogledajte, kuga imate vreme, kašto otvojeno. Sad će se zavrti, sad će se zavrti. Ostat ti ja treba čujete posle. Iskrivi go tam. Ateka. Daj mi pasta. A udri od tata. Ateka. Udri. Ostat ti ja treba čujete posle. Е, толку е само да инженер, като јас сам рекол. Да, брат ми е, овај ми е брат горе, тој разбира. Овај ми е побратник. Овај ми е побратник и тој, овај ми е син, да ми помага. А ја повеќе мера управјам. Повеќе забушава он. Добро, тој ја по мерката, да, па на нас буте на таму, буте на вас. Он е полечката работа, он е полечката, а не по тешката. Свали ме трупови, па го качи горе. Овај занаят сам го научил. Па сигурно преди 60 години. Сам го научил најхубаво така, имаше мајстори од Паланка, идеја тука и биче. И ја ка гледам и сакам овај занаят да го примам. Да се научам да работам ја. И купих трион, ова се вика трион, за бичкање. Сетио алат го спремах и ден денеска по потреба, која ми е потребно, си работам. Куќа направих со овај занаја. И сите тие други работи. Ама највише ми е у срце орот. Која ќе ми текне за орот, тапаните која ќе туплат, ја оставам и занајот, и трион, и се, одам на орот.
да имам 82 години. Я почна да взема, като игрорец, от сама кеф, така сама да ме тераме. Я от 48 година съм в игрорна група. А порано си играх. Тук некъде още от 36-та се жених. А пред от 22-та, 3-та тук си играх. Па гледах от други, а и татко ми бади играш. И той беше мераклия нор. И войде ми на сватби, на собори. Тупаните тупнат, имаше стари тапанджи. Тя измрея. И от них имаше два трица от Ветран. Спремани игроци. И я кога ги гледам них, сърце ми игра. Вигаше се Павле, Емио и Чиро, братя бяха. И кога ќе ме видат мене, они му сищат мене, дека съм мераклия, оди тука мали. Ойдам я и са них. Сърце ми трепели. Я кога ти го чуем тапанот, лепне ми се я. Стар орен на тапан. Само на тапан си. Игра си на гайда и на кемине. Ама професионално е предвидена на тапан. И така, после почнаме па. Еве, кога почна тия на полкори, тия содружство. Айде, кога почнаме да одиме тамо, вамо, пора. Из първият път и у Делчево беме во Кочани, у Штип, беме во Скопје неколку пати, беме во Битола, Прилеп, у Берово беме исто Струмица, Радовиш, беме во Пак, тамо на Јадран исто, беме у Валјево, у Битола, беме во Охрид неколку пати. У Загреб беме исто, беме во Берлин, во Немачка. И многу на други места имаме на стакан. Јас сам од најстарите, друг од првите, од 48 година още јас сум, што беме учесници. Нема некој да не знае, не само Делчево. Еве, кога идеме и сега што беме у Радовиш, у Инјево тамо, село, и таме видоа таму Ручичко, Микличичко, Микличко, знаят ме, познаваат ме сите. Ја сите ораѓи знам. Нема ора да не знам. Кога беме во Берлин, тамо македонски клуб, не поканија на така на свеченост, на гости, кои дојаме таму. А од нашата република, од Југославија, од сите републики имаше по едно друштво. И ние беме тука од Македонија. И таму, то малку подпинаме, тоа е се развеселиме, ајде почнаа музики, почнаа те работи. Српска коло, не знам ово, не знам оно. Ние играме. Ама кога почнаа нашиот тапан да тупа, тоа се фанаме, ние да играме, тие не можат да играт нашето оро. Живо оро, значи тоа е живо оро, кое секој не може да играт.
Всеку пат съм до татко ми, затоа што съм ето од него гледал како он това го работил, како он това играл, така съм си јас разбеселил и играл ово оро. И така искам да продолжиме и исто, како и татко ми, и јас, и внук ми, и правнук ми, и било кој од нашата крв. Свирем и на гајда, и на тамбура, и на кемене, ама сега прстите вече не идат. Мога нешто така, ама вече не ми е. О, на гајда си свире ја по собори, по тие работи много. Порено одеме по селата, по свадби, ја да ти речам дека некако ми беше посви, по-пријатно. Сега у делче, у града, у ресторан свадба. Бех рибар, исто спортист. Имам мрежа, серкме, која од рамо се фрла. Нема нешто да не... да не сам... испробал. Оште сам ловджија по спорту. Пушка имам. Реденици, ранци, загари. Текни ми некогаш. Ти излезам. Па 60 години съм ловджија. Гола го гледаш там. У 3 сата са бале станам, у 6 съм там. Осамнам. Ниједен ловджија нема тама, јас съм там со двата загара. И море нешто да утепи. Дали заек, дали лисица, дали некој, ако нам друштво, свинче ќе утепаме диво. Тоа е обавен. Ранецо мора нешто да донесе. Ајде, мајка. Тоа да ми налоз сега. Сега. Марзе, Марзе, ела тук. Ела тук. А бомбона? Бомбона ќе јадеш бомбона? Ајде бомбона. Ајде бомбона душо. Чекај. Мирувај. Бомбона ќе му даеме. Ќе му даеме бомбона. Ајде, луштија. Луштија. Така. Горанам бомбони. Карамели му купувам. Кај ќе тргнам, он обавезно со мене. Не оди он без мене. Кога ќе му речем, ајде Тарзан, тој знае. Цел ден со мене ќе биде. Леп нема да јаде, ама со мене ќе биде. Ода ќе му взема млек. У мене мора да имам бомбони, ово, се. Ја му скршам орах, орах и му скршам и јапката ја. И се ја ќе оди. Ај, ај, таму ќе. Ај, е. Живото е така. Целият живот тука съм роден, тука си и живеам. Когато самата работа тера, мора да бидеш
Isto kar, овци да чуваш, свинче да чуваш. Мора да нешто производиш, воќнарство, јабаки, круши, да си кале, ја си калема исто. И многу и многу други ред работи, како за пчеларство да чувам нешто. Јас сум си мајстор. Еве, куќата што сам ја правил, јас сам дрвото сам си го јабичил. Се ја. Орото го бива за орото. Ја му сум се не гледава многу пати тоа играта, не е се вте. Игра. Па чеф ми, какво да не ми е чеф толку млад де. Колку години е млад се кара. Уште ме нозе крепат. Не осетям уште на нозе. Осетям на очите вече. Оти имам операција правено. Отперде едното, а са вече и другото. Имам 4 операции направени. Имам бубрек извадено на черка поклонена. И така. Не ми пречи. Орото ми е во срце. И ден денеска, кога да биде и дека да ојдеме, која музика ќе засвира тапан да тупне, ја морам да играм. Тој е живата легенда, играор на фолклорна на Пијанечкото поднебје. Најдобриот играорец, што досега го дало Пијанечкото поднебје. И некогаш имало добри играорци, само останали незабележани, нерегистрирани. Она од што дедо Митко ја учеше играт. Тука важи во Драмче една народна изрека која вели дека уште кога детето се роди, драмчани го тераат да игра. А ако тоа, ако има собор, ако има свадба, а тапаните се слушаат, а во тој случај детето се најчесто со стоката, има една народно искажување во која има голема вистина дека детето ќе се фати за опашката на кравата или на волот и за другата опашка на другиот и така ќе вежба цел ден додека трае соборот, додека трае свадбата и затоа драмчани се сите добри играорци, а најдобрите се во Белчинска мала и во Црничка мала во село Драмче. Дедо Митко останува еден сведок на некогашното добро играње, на некогашните стари народни традиции. И јас секогаш, кога треба некаде да се појде, да се игра, да настапуваме некаде на некој фестивал или на некоја смотра, моја прва задача е да го обезбедам дедо Митко. А потоа другите играоци и пред се добрите инструменталисти тапанџи. Зошто знам кога со мене ќе патува дедо Митко, дека работата ќе ни биде во ред и дека ќе биде успешна. Има нешто чудесно во играта на дедо Митко. Многу пати сум го гледал. Кога тој ќе го земе марамчето, чудесни се неговите кратки чекори, неговото извивање во десната страна. Тој веќе се пренесува во играта. Јас чувствувам дека тој веќе не е друг, не е тој човек што беше пред тоа, пред играта. Дедо Митко ќе игра до крајот на својот живот. За неговата игра ќе се раскажува и по неговата смрт. С
се сакам на живото да работам. Ама орото ми е най-професионално, што го сакам. На срце. Кога ќе тупне тапаните или музика, која ќе засвира, мене срцето ми игра. Да умирам и жалки ми е за ово. Да умрам, па ќе сакам да играм.